Кочани внедела е организатор на два големи футсал настани по повод големиот јубилеј 90 години присуство на фудбалот во Кочани со формирањето на првиот клуб. Ке се одигра финалето од купот и барашнат преварот за пласман во првата футсал лига. Надпреварите се во организација на Футсал Федерацијата на Македонија. Местото на случувањето е спортската сала во основното училиште Никола Карев. Куп финалето ќе се одигра во попладневниот термин, односно во 18 часот, а ќе се сретнат екипите на Црна река Кавадарци и се Универзитетот Тетово. Предходно во 15 часот е поместен баражот за пласман во првата футсал лига, во кој се среќаваат Мала Ајакс од Штип, како предпоследно пласиран праволигаш во минатата сезона, и Цикот Стојако како второпласирана екипа во втората футсал лига. Влезот е слободен, во паузите е предвидена забавна програма. Државното првенство за сениори во борење слободен стил ќе се одржи в сабота во Скопје во организација на Федерацијата за боречки спортови на Македонија, а во техничка соорганизација на боречкиот клуб Лирија 2010 од Скопје. Правенството ќе се одражи во спортската сала на Државното средно училиште Зефлјуш Марку во Обштина Чаир. Право на настап имаат борачи со наполнети 20 години, родени 1994 и постари кои се регистрирани во Федерацијата за боречки спортови на Македонија. За тековната 2014 година имаат заверен лекарски преглед не постар од 6 месеци. На правенството може да настапат и борачи со наполнети 18 години, родени 1995 и 1996 година со специјален лекарски преглед. Боречкиот клуб Спартак од Кочани ќе го представуваат двајца борачи, Иван Јанев во категорија до 61 килограм и Глигор Анев до 65 килограми. По повод роденденот на патронот на спортската сала во Виница, капетан Кирчо Димитриов, 21 мај, јавното предпријатие Винспорт од Виница во соработка со локалната самуправа организира турнир во мал фудбал. Турнирот ќе се одигра во спортската сала капетан Кирчо Димитриов в сабота со почеток во 10 часот. Преувањето на екипите со котизација од 600 денари заврши во четвртокот. За првите три екипи следуваат парични награди и други изненадувања. Внедела на програмата е и првото издание на меморијалниот турнир во чест на Благој Едровски, поранешен тенисер на Акватен, кој трагично го загуби животот во сообраќајна несреќа минатата година. Турнирот ќе се одржи на тениските терени на клубот Акватен во недела 25 мај со почеток од 9 часот и 30 минути. Истиот првично беше планиран за 18 мај, но организаторот го помести поради неповолната временска прогноза минатата седмица. На турнирот ќе настапат 32 тенисери, поранешни и сегашни членови на Акватен, рекреативци и гости од соседните општини, кои ќе одиграат неколку мечеви во еден сет. А веќе од идната година се планира турнирот да се трансформира во надпреварувачки со меѓународен карактер, што од година во година ќе прераснува во се поголем спортски настан.